По повод Денот на полицијата, 7 мај, со пригодни свечености, полицијата денот го прослави вчера. А денес полициската станица на Штип беше почестена со гостување на децата од Државното средно училиште Искра и учениците од Општинското средно училиште Славчо Стојменски од Штип. Целта на посетата е децата да се информираат и видат како функционира полициската станица, кои се нивните секојдневни работни обврски, а се одржаа и неколку едукативни предавања во делот на сообраќајот. И денес заеднички, значи, со овие претставници на нивните училишта се дружиме овде, разговараме за Денот на полицијата, ги едуцираме за сообраќајната култура и другите пороци, како да знаат да се движат во нивната средина каде што учат и живеат. Јас знаев некои работи за полицијата, но и сега дознав нешто повеќе. Дознав дека кога треба да се движиме, треба да се движиме по десната страна, на десниот раб околу возот. Ние научивме дека некои работи, демек, нели, ние не знаевме и потоа дојдовме тука, научивме како треба да шетаме низ патеките, дека не треба да се поминува, дека не треба, дека по пешачкиот премин. После посетата на полициската станица, вработените и децата заминаа во Државното средно училиште Искра. Дечињата од Искра не поканија кај нив на гости со дечињата од Страшо Пинџур од Општинското основно училиште од Карвинци. Овде денес игравме пинг-понг, пикадо и заеднички имавме еден заеднички ручек, се со цел, значи, заеднички да го прославиме Денот на полицијата, 7 мај. Децата се пресреќни, излезени од училиштето, што се дружат со други дечиња, научија некои нови работи. Тие ги учат, меѓутоа ние бргу забораваме, па се потсетивме. Убаво дружење да има и понатаму.